Добро вечер, ова се вестите во 18 часот на почеток на Словите на денот. Неговото височество ке, кандидатите на терен ветувања во изобилство, граѓаните на испит какви локални власти заслужуваат. Стоп за злоупотреба на ресурсите на МВР, министерот Спасовски со апел, инцидентите не носат подобар резултат. На запад не палат нашите фори, таксисти, панкери, стендап комичари, оригинални и смешни кампањи. Поразот не значи крај на светот. Колку се нема, толку се фрла. 10 милиони евра на ѓубриште. Институциите отворени и достапни за граѓаните. Поповски, поставивме нови стандарди во комуникацијата. Почна воведувањето на дневната ефтина тарифа, етапно кај сите домакинства. Нови случаи на морбили нема, здравството на готов, невакцинираните задолжително да примат вакцина. Сакаме бикини, а не бурки, крајната десница против мигрантите, за прв пат по 45-та во Бундестагот. Останете со нас, почнуваме покусата пауза. Од ноќеска на полноќ почна изборната кампања за локалните избори, чи прв круг се одржи на 15 октомври. Вечерва почнуваат и партиските митинци. Да, централните митинзи на СДСМ и на ВМРО-ДПМН вечерва ќе се одржат во Битола и во Охрид. СДСМ на овие избори настапуваат со слоганот «Живот за сите», ВМРО-ДПМН под мотото «Нова ера». Сепак и покрај подпишаниот кодекс за фер изборен плей, партиите ги нотираа првите инциденти. Оштетен штаб на СДСМ во аеродром, како и на штабот на кандидатот на ВМРО-ДПМН во Кисела вода. Утро во 18 билбордите во Скопје, партиите чесно си ги поделија. По улиците на главниот град, граѓаните ги гледаат лицата на изборните фаворити на СДСМ, ВМРО, ДПМН и ГРОМ. Изборните бои на најголемите партиски опоненти се речиси идентични, бело-црвени и наликуваат еден на друг. Ако не се толку познати лицата на кандидатите, граѓаните лесно ќе се збунат. Од билбордите најмногу дзирка текст градоначалникот Коце Трајановски, кој по трет пат ја бара довербата од граѓаните за градски татко, и на кандидатот за градоначалник на СДСМ за Скопје, пратеникот Петр Шилегов. Кандидатите на ВМРО-ДПМН ќе се борат под партискиот слоган «Секогаш работа, секогаш Македонија». Вторите на Социјалдемократскиот сојуз под слоганот «Живот за сите». Во меѓувреме, партиите се обвинуваат дека си ги демолираат изборните штабови. Штабот на СДСМ во аеродром тврдат бил измачкан со измет во Кисела вода на ВМРО-ДПМН. Партиските активисти пак дека рано утринава со бекатон плочка биле искршени стаклата. Штетата која сами ја утврдиле била околу 20.000 денари. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска состав. Било какво нанесување штета преку демолирање на штабови и така натаму, нити ги зголемува можностите за подобар резултат на изборите, ниту ќе допринесе за добра изборна клима. Затоа мора и малку партиските водства да работат во рамките на партиите, да бидат достојни во спроведувањето на изборниот процес. Изборната кампања ќе трае 20 дена. Изборниот молк само еден ден, пред 15 октомври, кога по шести пат во Македонија ќе се одржат избори за градоначалници и советници. На запад не палат нашите фори, таксисти, панкери, стендап комичари, оригинални и смешни кампањи. Поразот не значи крај на светот. Побезбеден собраќај, зеленило, мерки против загадувањето. Кандидатите на СДСМ за Скопје, Центар, Аеродром и Куманово денеска презентираат дел од дневните ветувања. Стратешкото решавање го започнуваме уште од наредната година. Во 2018 започнува изградбата на второстепената, односно секундарната гасоводна мрежа, при што најпрво ќе бидат опатени деловите од градот кои што не се опатени со системот на парно грејење, со цел да до крајот на мандатот на секој граѓанин на Скопје кој што ќе побара приклучок на гасоводната мрежа, ќе овозможиме да се приклучи и ќе ги завршиме сите проекти кои што се започнати во изминатиот период.
ќе го завршим основното училиште во Капиштец, кој што ќе биде најмодерно на овие простори. Воедно ќе ги завршиме и ќе ги реконструираме сите останати училишта во општина центар, но нема да ги заборавиме ни градинките. Ќе ги реконструираме сите градинки и ја користам и оваа можност да најавиме дека ќе изградиме и нова детска градинка во просторот кај Маџар Мало. Следејќи ги потребите на локалните жители, направивме вистинска граѓанска програма. Во неа нудиме конкретни решенија за борба против загадувањето, мерки за контролирање на градежниот хаос и сопраќаниот метеж. Ќе направиме ревизија на постоечките дупови, ќе спроведеме гасификација до јавните објекти и топлификација до индивидуалните домувања. Ќе овозможиме субвенции за еколошки огрев и ќе посадиме вистинска парк шума. По програмата се предвидени две нови градинки и едно средно образование. Со планот за живот во општина Куманово ќе излеземе со сериозни нови капитални проекти кои што ќе значат директен бенефит за секој граѓанин во нашата општина. Онаа што можеме до сега го покажаме. Не очекуваат уште голем број на нереализирани проекти кои што сакаме да продолжиме заедно со вас да ги реализираме. Од вас, за вас. Затоа, во оваа прилика, сакам да ви најавам дека во престојниот временски период ќе дојдеме, ќе ве посетиме. На терен меѓу граѓаните излегува и кандидатите за градоначалници на ВМРО. ДПМН презентира дел од нивната понуда до граѓаните. Ние си имаме наша програма, ние си имаме наше видување на целата слика за нашата општина и ќе се држиме до своето. Нашата кампања ќе биде позитивна, нашата кампања ќе биде со програма, со дела, лично за сите граѓани на општина Кисела Вода. Од најмал до најстар. Како што сме зацртале во програмата, така и до крајот на целата изборна кампања ќе се држиме до своето. Ќе ги посетиме сите луѓе, ќе ги посетиме сите домови и пред сите ќе се представиме во тоа светло како што очекуваат од нас. Главна тема и главна моја заложба во идниот период ќе биде здравјето на граѓаните, тоест граѓаните, нивното здравје во наредниот 4-годишен период. За таа цел ќе работиме на проекти кои што ќе значат заштитата на животната средина, амбиенталниот воздух, а со тоа сметиме дека е една од мерките за заштитата на здравјето на граѓаните на градот Скопје. Во програмата за наредните 4 години имаме целосна реконструкција на улицата 23 октомври или по старо улицата Владимир Комаров. Истовремено поставување на семафори во непосредна близина на училиштето Браќа Миладиновци, се со цел дечињата да бидат безбедни во овој дел на општината, поставување на нови зелени површини, воведување на автоматски систем за наводнување. Сите тие проекти се составен дел на нашата програма за наредните 4 години. Ќе има многу нови улици, преку 100 нови улици за асфалтирање во Ѓорче Петров. Нови градинки, две нови градинки ќе направиме во Ѓорче Петров. Многу водоводи и канализации на секаде, поготово во руралниот дел. Исто така ќе гледаме да бидеме присутни во секоја маава со ново паркче. Ќе бидеме присутни во секоја маава со ново игралиште, со нови детски качиња за сите дечиња во нашето Ѓорче. Многу проекти не очекуваат. Заедно сите, заедно со работа ќе го направиме Ѓорче најдобро општина во градот Скопје. Во Велес во трката за прв човек на градот, поранешниот пратеник и градоначалник Аце Куцевски, актуелниот градоначалник Чадиев. Синоќа беа одржани и партиските конвенции на СДСМ и на ВМРО ДПМН, на кои беа представени членовите на советничките листи. Општинската организација на СДСМ во Велес на конвенција ги представи своите кандидати за градоначалник и членови на Совет за локалните избори. Партијата ќе ја бара поддршката на граѓаните со поранешниот градоначалник Аце Куцевски. Велат овие избори ќе бидат од големо значење за да се вратил сјајот на општината. Човекот кој што со дела покажа како се знае и како се умее да се води општина. Особено сега после 8 години мрак во градот. Верувам дека Велес пак ќе биде најдобра општина во Македонија, општина за пример со која сите ние ќе се гордееме. За да го направиме животот во Велес поубав за моите, нашите, вашите деца, својата сегашност и својата иднина да ја градат тука. Конвенција во Велес одржи Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. На предстојните локални избори кандидатот Славчо Чадиев ќе се обиде да добие втор мандат. Од партијата истакнуваат дека со своите кандидати ќе работат во насока Велес да продолжи да се развива во сите области на обществениот живот.
да спречиме политики кои што ќе значат откажување од нашиот национален идентитет, од нашето национално уставно име. И конечно да спречиме еден погубен период на економско уништување на нашата држава. Транспарентноста и отчетноста досега ни беа наши главни карактеристики. Се што градиме и создаваме е со цел да го направиме Велес по мерка на Велешани, да возможиме во него да растат и работат граѓани кои што својата иднина и иднината на своите деца ќе гледаат токму тука, во нашиот град, во Велес. На конвенциите, кандидатите за градоначалници на двете партии ги презентираа проектите кои ги предвидуваат во своите изборни програми. Послуганот заедно за општината која ја сакаме, ДУИ, изборната кампања за локалните ќе ја почнат утре од Пласница и Долнени. Од партијата најавуваат модерна и интерактивна кампања со директни средби со граѓаните и решенија за побрзи и поефикасни услуги. ДУИ на овие избори, како и секогаш, има конкретна и амбициозна програма, понуда со специфики за секоја конкретна општина кои ќе бидат елаборирани од нашите кандидати во директна комуникација со граѓаните. Ние ќе спроведеме модерна и интерактивна кампања со директни средби со граѓаните од куќа до куќа, од семејство до семејство, низ работилници и бизниси. Каква изборна кампања не очекува? Дали со промената на власта на централно може да дојде до крупни промени или пресврд на локално ниво? Промената на власта на централно ниво ќе влијае на расположението на гласачите на локалните избори, но не целосно. Локални теми или национални прашања, што ќе доминира во понудата на кандидатите на оваа изборна кампања? Колку промената на централната власт им помага на градоначалниците во изборната кампања? Самиот чин на амнестија на затвореници, тајмингот, тоа да го правите пред избори, тоа е страшна работа. Може ли евентуалниот изборен резултат од локалните да иницира организирање предвремени парламентарни избори? На оваа тема во Самовистина вечерва во 22 часот ќе дебатираат политичките аналитичари Петар Арсовски и Александар Пандов. Да, вечерва дебатата во Самовистина ќе ја гледате со почеток во 22 часот поради кампањата за да ги задоволиме интересите и на кандидатите и на партиите, но и на граѓаните од друга страна. Самовистина ќе ја гледате во терминот по вечерните вести во точно 22 часот. Одговорноста на полицајците е исклучително важна за фери демократски избори, порача денеска министерот за внатрешни Оливер Спасовски, повика политичките лидери да бидат во функција на фери демократски избори. Порача дека секој случај што ќе биде прекршување на принципите ќе биде најстрого санкциониран. Министерот информираше дека МВР се подготвува интензивно и дека веќе е формиран штаб за подготовка на овие локални избори. Ниту еден припадник на МВР не смее да се става во служба на било која политичка партија, ниту да се употребуваат материјално-техничките ресурси од Министерството, порача министерот Оливер Спасовски при посетата на полициската станица Газибава, каде почнаа обуките за начинот на постапување на полицијата за време на локалните избори. Тој ги повика сите политички субјекти да бидат во висина на својата задача и преку размена на програми и идеи да пристапуваат до граѓаните, а не преку незаконити действија. Времето кога просториите на МВР се користија за партиски штабови, кога возилата на МВР се користија за пропаганда на партијата токму на лидерот кој што денеска повикува дека такво нешто ќе се случи, заврши. Така да најстрого ќе биде санкционирано било какво злоупотребување на човечки или материјално-финански ресурси во текот на изборниот процес. На новинарско прашање во однос на заканите до лидерот на ВМРО ДПМН од страна на притвореник од затворот Шутка, за кој алармираше опозицијата, Спасовски одговори дека јавното обвинителство веќе почнало истрага за овој случај. Во однос на истрагата на СЈО за преслушувањето и уништувањето на апаратите во УБК, министерот истакна дека полицијата има сознанија за обвинетите Груевски и Бошковски, но се уште не ги открива поради тајноста на постапката. Во однос на информациите за тоа каде би може да се наоѓат, ние имаме сознание, секојдневно добиваме нови податоци, проверуваме, меѓутоа тоа не се податоци кои што може да ги споделуваме во јавност.
Спасовски истакна дека работни групи во Министерството ќе ги детектираат проблемите во безбедносните служби и во системот на следење на комуникациите. Очекува дека до крајот на септември ќе се определи новиот модел на системот за следење на комуникациите. А во продолжение ве подсетуваме како во светските центри се водат кампањи за локалните власти, каде неконвенционалните кампањи со духовита реторика се често и урнек за повеза. Без академско образование, екс-таксист, панкер, стендап комичар. Со вакво портфолио Џон Гнар во 2010 година успева да ги купи граѓаните на Рејкјавик и да ги јурне стереотипите на конвенционален политичар кога на геј парада се појавува облечен како трамвестит. Со група пријатели формира политичка партија. Популарноста ја гради преку духовити пародии на сметка на политичарите, а клучното ветување му беше дека ќе изгради Мики Маус во природна големина. Борис Џонсон. Пропаднат новинар, градоначалник на Лондон во два мандат, актуелен министер за надворешни работи на Британија и најмногу од се, Гаф Мајстор. 47-годишниот конзервативец и главен заговорник на Брекзит за себе создаде култ на ултрапопулист, градејќи имидж на ексцентрик од високиот сталеш кој во комбинација со духовитоста и елоквентноста не остава никого рамнодушен. И онда иде Милан Бандиќ, вечен градоначалник на Загреб. Оние што го познаваат ке речат, како и да го фрлите, тој паѓа на четири нозе, па дури и кога е лизгаво. Кај би Бандиќ као Бетмен, 24 сата, 16 сати се на улици, 24 не могу би. Во моментов го одработува шестиот мандат, секогаш нарапна конфликт со јавноста и новинарите. Па ви сеќате да се јас вама пио воду. Кожабат сам се надул, уверавајучи вас да е вода исправа. Роб Форд, екс-градоначалник на Торонто, или накратко, човек неволја. Советничка го тужеше за сексуален напад, другари му беа локални криминалци. Призна дека е зависен од алкохол. Почина лани од канцер на абдоменот. Сакаме бикини, а не бурки. Крајната десница против мигрантите. За прв пат по 45-та во Бундестагот. Грчкиот премиер Алексис Ципрас во втората половина на октомври во Вашингтон ќе се сретне со американскиот председател Доналд Трамп, јавија грчките медиуми. Во наредните неколку денови се очекува оваа информација да ја потврди Белата куќа, откако ќе се прецизира точниот датум за средбата. Според Реал Ньюс ГР, грчката влада сака да добие поддршка од Трамп за отворените прашања во регионот, како што се кипарското прашање и тензиите во Егејското море. Ципрас исто така ќе бара да се намали притисокот за решавање на прашањето за името на Скопје, без македонските власти да го напуштат иредентизмот, јавуваат грчките онлайн изданија. Ангела Меркел извојува победа на вчерашните парламентарни избори во Германија, но овој пат во Бундестагот влегуваат припадниците на крајната екстремна десница за прв пат по 1945 година. Меркел во меѓувреме има главоболки како да го состави новиот владин кабинет. Меркел и незината коалиција ЦДУ-ЦСУ освоија најмногу гласови на вчерашните парламентарни избори и шанса за нов 4-годишен мандат, иако бројот на освоени гласови е за 10% помал од предходните избори. Не треба да го избегнуваме фактот дека очекувавме подобар резултат. Тоа е комплетно јасно. Ние, коалицијата СДО-СЦУ, сме најсилни и имаме обврска да направиме влада. Никој не може да направи влада без нас. Оно што посебно изненади е што токму делот избирачите на Меркел се одлучиле овој пат гласот да го дадат за крајната десница, партија која досега не беше ниту дел од парламентот, а сега избива како трета политичка опција во државата. Ке ги гониме нив, ке ја гониме Меркел или било кој друг и ке си ја вратиме нашата земја и нашиот народ.
Илјадници луѓе уште синоќе излегоа на демонстрации, протестирајќи против политиката на крајната десница, чија идеологија е блиска до нацистичката и која за прв пат влегува во Бундестагот по 45-та. Меркел во преговорите за новата влада влегува ранета, токму поради обвинувањата дека незината отворена политика кон пегалците е виновна за растот на рейтингот на десницата. Таа овој пат нема да може да смета на гласовите на социјалдемократите, кои одлучија да действуваат како опозиција. Вечерва нашата коалиција со ЦДУ и со ЦСУ завршува. Изборниот ден донесе промени, но не се случи катастрофа, анализира Дојче Веле. Ако се направи споредба во светски рамки, има добри причини да се верува дека Германија ќе излезе на крај со овој предизвик и дека има добро во тоа што во парламентот повторно ќе има полемика за најдобрите аргументи и нема да владее надмоќна канцеларка поради немање опозиција. Толку се нема, толку се фрла. 10 милиони евра на ѓубриште. Почна воведувањето на дневната ефтина тарифа, етапно кај сите домакинства. Спетиот синот на МПЦ во пресрет на Централната прослава 50 години од возобнувањето на автокефалноста на МПЦ ОА, која ќе се одржи на денот на Саборот на сите македонски светии на 30 септември и 1 октомври годинава, во Охрид излезе со сообщение во кое упатува повик до, цитирам, «Својот верен народ, свештенството и монаштвото да земе учество во заедничката прослава за големиот црковен јубилеј 50 години од автокефалноста». Кефалниот статус на МПЦ ОА. Во оваа јубилејна година за МПЦ ОА, владите на Република Македонија и Република Бугарија објавија акт за пријателство, добрососедство и соработка. Ваквите договори покрај регулирањето во обштествената сфера можат да помогнат и во решавањето на отворените црковни прашања и да остварат своја конструктивна рефлексија во градењето на релациите меѓу црковните структури во регионот. МПЦ ОА ја изразува својата надеж се православната црковна полнота да ја препознае и прифати македонската црковна реалност, олицетворена во автокефалната МПЦ ОА, се вели во сообщението на Светиот Синот. Нема нови заболени од морбили. Центарот за јавно здравје денеска ги проверува здравствените картони на децата по градинките. Надлежните внимателно ги следат и местата каде се појавија сипаниците. Нема нови случаи на заболени од сипаниците морбили, но се уште не може да се каже дека петте заболени деца од ситни сипаници се последни. Докторите објаснуваат, другите кои биле во близина со заболените може да се во инкубација на болеста. Морбилите имаат инкубација над 10 дена, од 10 до 14 дена, така и доколку некој бил во контакт со заболените деца, можно е во следните денови да добиеме и нови случаи. Токму затоа е таа предпазливост. Известени се здравствените домови да вакцинираат низ цела држава, не само во Скопје, да вакцинираат со МРП вакцина, да откриваат невакцинирани деца, па дури теренски активности да превземат на терен, да изваруваат, да се обидеме да зголемиме офатот со МРП вакцина и што повеќе деца да извакцираме. Здравствените власти на терен ги разгледуваат картоните за имунизација и ќе реагираат до родителите да ги вакцинираат своите деца. Епидемијата започна во општина Гази Баба, во местото Депонија Кванташки пазар. Скопје е со најмал процент на имунизација, пред се во општините Центар и Карпуш за вакцината за ситни сипаници. Зголемувањето на заболените може да предизвика големи последици. Кај овие деца што се хоспитализирани на клиника за инфективни болести, имавме две деца кои што се со бронхопневмонија, значи со воспаление на белите дробови, едно дете со гастроинтестинални проблеми или проблеми со цревата, меѓутоа за среќа сега се во подобра состојба, инаку беа веќе со компликации, затоа се и хоспитализирани. Тоа се тие компликации што многу почесто може да се јават и кај деца, но и кај возрасти. А на тешката компликација е енцефалитот. Се уште се истражува од каде е потеклото на сипаниците. Според изјавите на родителите, децата биле на гости во Косово, каде е потврдено морбили кај 20 деца. Доктор Костовска објасни дека примероци се испратени во неколку референтни лаборатории и според типот ќе се одреди од каде точно потекнуваат морбилите.
Македонија со закон ке го регулира фрлањето на храна. Во земјава годишно се фрла дури 5000 тони храна, количини кои може да снабдат 13000 луѓе со 3 оброка дневно. За надминување на ваквата состојба се изготвуваат законски измени кои, како што беше речено денеска во Стопанската комора, ке бидат готови најдоцна до почетокот на наредната година. Предвидуваат наместо да се фрла, храната да се донира во хуманитарни цели. Со регулирањето на фрлањето на храната, најпрво ке бидат опфатени маркетите, добавувачите и производителите, пошто во втората и во третата фаза ке бидат таргетирани и рестораните, кетеринг службите и домакинствата. Македонија е седма во светот по фрлање храна. Штетата од тоа достигнува 10 милиони евра. Најмногу храна фрлаат домакинствата, дури потоа се рестораните, производителите и добавувачите. Бројките се многу сериозни и веројатно достигнуваат 10.000 тони годишно, количина која би можела да биде однова за една цела нова социјална програма за загрозените, истакна Блаже Јосифовски, председател на Асоциацијата за чиста животна средина Ајде Македонија, која е иницијатор на овие законски измени. Според него, иницијативата е поддржана од бизнис секторот, комурите и владата и веќе формирана работна група, која работи на предлог текстот. Со законското решение ке се бара бизнисите да бидат ослободени од данокот на додадена вредност за храната, што ќе ја донираат, но и од кривична одговорност при евентуални незгоди или злоупотреби, ако доследно ги почитуваат правилата. Воведовме нови стандарди во комуникацијата, транспарентност, а и отчетност на истакна министерот без ресор Роберт Поповски во отчетот за работата во првите 100 дена влада. Поповски изјави дека пред стартот на изборната кампања владата презеде мерки со кои се обезбедуваат одржување на фер и на слободни избори. Оваа влада постави нови стандарди во комуникацијата, транспарентноста и отчетноста. Оцени министерот Роберт Поповски во отчетот за работата во неговиот сектор по првите 100 дена од оваа влада. Во отчетот, кој, како што рече министерот, се поклопува со стартот на изборната кампања, ги истакна активностите преземени со цел обезбедување на фер и слободни избори. Една од првите мерки што беше донесена беше одлуката за стопирање на владиното рекламирање. Рекламирањето не е транспарентно и отчетно информирање, туку многу повеќе пропаганда која се злоупотребуваше во изборните циклуси што ги организираше претходната влада. Во пресед на изборите, владата донесе декларација за заложби за слободни и фер избори. Усвоивме и дистрибуиравме прецизно упатство за начинот на постапувањето на премиерот, министрите во владата и на сите останати државни функционери, за забраната за користење на државните ресурси како возила, опрема и останато за време на изборната кампања. Според Поповски, во првите 100 дена владата и останатите државни институции станаа отворени и достапни за граѓаните и работата на власта е потранспарентна. Во постапка е утврдување на конечна верзија на нацрт законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги за реформите во медиумите, кои се носи ни широка јавна дебата и во него ќе бидат вградени сите конструктивни предлози. Се води темелна истрага за сите случаи на застрашување, притисоци и говор на омраза против новинарите, со цел да се потигне слободното новинарство и да не се повторуваат такви практики во иднина. Ги декласифициравме информациите кои се однесуваат на службените патувања, репрезентација и други непродуктивни луксузни трошења. Оваа влада постави нови стандарди во однос на комуникациите, транспарентноста и отчетноста. Со ваша помош, конструктивната критика на новинарите, со препораките на стручната јавност и на граѓанските организации, планираме овие активности да ги усовршиме и да добиваат нови креативни решенија. Секторот за комуникации, како што рече Поповски, ангажира 33 лица кои според министерот се докажани професионалци. Дебатите кои се отворија во јавноста околу ангажирање на дел од нив, според министерот, се позитивен исчекор. Еве на Македонија од денеска започна со воведување на дневната ефтина тарифа на секое бројило поединечно по направените подготовки за имплементација. Воведувањето на ефтината тарифа ќе оди етапно во зависност од читачката група на која припаѓа корисникот, информираат од компанијата. Прилагодувањето на секое поединечно бројло е мануелно, зашто е потребно физички контакт со секое бројло од страна на екипите на Ивана во време трајање од 45 секунди до 1 минута во зависност од типот на бројлото.
На дисплеот на брилото, на кој е прилагодена ефтината дневна тарифа во периодот од 14 до 16 часот од понеделник до сабота, ќе биде активен индикаторот за тарифа Т2. Сетирањето на сите достапни бројила за мерење на новата тарифа би требало да се заврши до крајот на месец октомври. Во наредниот период, 800.000 бројила низ територијата на целата држава ќе бидат прилагодени на новата дневна ефтина тарифа, согласно одлуката на владата и регулаторната комисија. Тоа значи дека покрај стандардната ноќна ефтина тарифа од 22 часот до 7 часот наутро и целодневната ефтина тарифа во недела, корисниците ќе добијат и дневна ефтина тарифа во периодот од 14 до 16 часот, секој работен ден и во сабота. 212 милиони евра за ангажирање на надворешни компании за 6 години потрошило предходното раководство на ЕЛЕМ. Според директорот Драган Миновски, тоа допринело 20% да се зголеми регуларната цена на струјата. 212 милиони евра за ангажирање на надворешни компании за 6 години потрошило предходното раководство на ЕЛЕМ. Обелодени новиот директор Драган Миновски. Компаниите се ангажирале за ископ на јаглен и јеловина и за помошна механизација за транспорт. Тендерите ги добивали исти компании. Во РЕК Битола биле ангажирани само 5 компании, односно Трансмет, Силекс Неметали, Пелистер, Гранит и Марковски компании. Тие во одредени периоди учествуваат самостојно на тендерите, а во други случаи истите се јавуваат како конзорциум, односно конкурираат заедно. Три од овие компании, Трансмет, Пелистер и Марковски компании, во РЕК Битола истовремено се ангажирани и со помошна механизација. Трошењето пари за ангажирањето на надворешни компании во РЕК Битола, според Миновски, допринело за 20% да се зголеми регуларната цена на струјата. Овие трошоци кои ги наведов влијаат врз цената на електрична енергија. Вкупните трошоци за ископ на јаглен и јаловина од надворешни фирми и ангажирањето на помошна механизација, исто така од надворешни фирми, влијаат на регулираната цена на електрична енергија во просек за изминатите години од 2012 до 2017 година со околу 20%, односно 8 евра за мегават час произведен од АДЕЛЕМ, а во моментов регулираната цена е 41 евра. Директорот Миновски рече дека дополнително ќе ги споделат трошоците во периодот од 2006 до 2012 година, но сакаше да спомена потрошената сума од 2000 до 2005 година, дека ЕЛЕМ тогаш потрошила 38 милиони евра за истите потреби истото време. Сепак, Миновски најави дека набргу ЕЛЕМ планира да набави собствена механизација за ископ и транспорт на јаглен и јаловина, и така уверува дека ќе се намалат трошоците. За набавката потребни се 64 милиони евра. Македонија ќе ги користи искуствата од ЕУ во случаите на стечај и ликвидација, според министерот за економија Бектеши. Со воведувањето на овие новини придобивки ќе имаат бизнис секторот и целото стопанство. Реструктурирање на компаниите и можност за спасување на бизнисите и зачувување на работните места, како и подобрување на законската рамка за стечај. Македонија ќе ги следи европските практики за модернизација на законските начела на ликвидација и стечајни постапки. Новите методологии се со цел да се отстранат пропустите во законската регулатива, а кои негативно влијаат во зајакнувањето на административните капацитети, вели министерот за економија Крешник Бектеши. Потребно е вонсудско спогодување во поголем степен да се интегрира во законската рамка за стечај и тоа во случаите на реорганизација или ликвидација. Ова измена се очекува да има позитивно влијание врз целокупната законска постапка, која ќе се огледа во поедноставување и намалување на времетрајањето на постапките. Евроамбасадорот Жбогарија нагласи потребата од соодветна правна рамка за излез од пазарот, која нема да има негативни последици за економијата и општеството. Ако навремено се почне со реструктурирање на компанијата, толку повисоки се шансите тоа со реструктурирање да биде поуспешно и да и доверителите да имаат поголем поврат на средствата. Исто така тоа им се дава на тој начин им се дава шанса и на вработените и на собствениците да бидат спасени и да дадат позитивен придонес во економијата.
Европската унија на Министерството за економија му врачи 1,3 милиони евра помош за подобрување на правната рамка за напуштање на пазарот, со што ќе се имплементираат соодветните реформи за раст и зачувување на работните места. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски најави дека ќе бидат инвестирани над 20 милиони евра за изградба на водоводни и канализацијски мрежи во земјава. Фокусот ќе биде ставен на руралните средини. 20 милиони евра за изградба на водоводни и канализацијски мрежи во над 20 општини, најави денеска министерот Сугаревски. Посебен акцент ќе биде ставен на руралните општини, каде покриеноста е 18%. Очекувањата се за 4 години, опфатот да биде 40%. Изградба на цевковод за подобрување на водоснабдувањето во Гостивар, инвестиција од околу 1,5 милиони евра. Инсталација на нови водомери со далечинско отчитување во Обштина Куманово, инвестиција 1,5 милиони евра. Изградба на дел од канализационната мрежа на населено место Големо Конјари во Прилеп во висина од 268 милиони евра. Проектот се реализира во соработка со Европската инвестициска банка, КФФ банката и Секретаријатот за економски прашања од Швейцарија. Дел од средствата се заем, рече Сугаревски, а дел се неповратен грант. Со реализација треба да се започне за 2 до 3 месеци. Заемот од 50 милиони евра, што се реализира преку Европската инвестициона банка, остануваат на располагање уште 19 милиони евра. Второ, во соработка со КФФ банка обезбедени се 8 милиони евра, од кои 5 милиони евра се грант, неповратни средства, а кои ќе се инвестираат за проекти за подобрување на водоснабдувањето во општините Кавадарци, Радовиш и Гевгелија. Сугаревски апелираше до општините кои се уште не ги искористиле средствата од Европската инвестициона банка да аплицираат со свои проекти, за да може и понатаму да се повлекуваат средства од банката. Околу обвинувањата од опозицијската ВМРО-ДПМН за распишување тендер за јавна набавка на алкохол од 24 000 евра, Сугаревски побара јавно извинување за изнесените невистини. Во спротивно, министерот најави дека ќе ги искористи сите правни средства со цел за, како што кажа, зачувување на угледот на ресорното министерство. Буџетот на Агенцијата за вработување дополнително бил оштетен со примање на плата за четворица работници кои не доаѓале на работа и не извршувале работни задачи, изјавија од Агенцијата. Во согласност со позитивните законски прописи, од овие лица ќе биде побарано да ја надоместат и материјалната штета, настаната поради ваквото незаконито постапување и однесување од нивна страна. Благовремено, пред надлежното јавно обвинителство ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави за овие лица. Тутунска банка шеста година поред организира активности од едукативен карактер со цел да ги научи децата на штедење. Во рамките на ова, НЛБ банка ќе спроведе акција за собирање на цртежи во која децата ќе имаат можност да цртаат на тема штедење и истражување. Ние сме многу задоволни. Ова делот од портфолиото на кое што им припаѓа на детското штедење расте во континуитет од година во година. Така да резултатите се одлични, има голем интерес. Тука секако анимирани се и родителите, бидејќи тие во корист на своите деца ги отвараат овие депозити или овие продукти. Задоволни сме од растот на ова портфолио, од интересот што клиентите, дечињата го покажуваат. На фестивалот Браќа Манаки синоќа се проектираше филмот Сенки над Балканот во режија на Драган Билокрлич. Екипата на филмот Сенки над Балканот во режија на Драган Билогрлич синоќа се поклони пред битолската публика на фестивалот Браќа Манаки. По проекцијата на овој филм работен како копродукција меѓу Србија, Македонија, Русија и Босна и Херцеговина. Серијата наскоро ќе се емитува и во Македонија, а една епизода од серијата беше прикажана како дел од вчерашната програма на фестивалот. Ризично беше да се работи на ваков проект. Требаше многу храброст, мудрост и талент. За талентот се потрудија моите колеги и јас сум многу среќен што успеавме да ја реализираме првата сезона, а втората ќе дојде многу наскоро. Билогрлич посочи дека периодот помеѓу двете светски војни му бил предизвик, а за потребите на филмот работел со историчари со цел подетелно да ги осознае патиштата на опиумската мафија која функционирала на овие простори. Истражувајќи го тој период, дошол до неколку интересни приказни за руската царска војска која функционирала како своевидна паравоена формација.
току во ова издание на вистите во 18 часот. Ви благодарам што не следевте и уште еднаш подсетување. Вечерашната дебата во емисијата Само вистина ќе имате можност да ја следите во 22 часот, веднаш по вечерните вести и денот во 5 минути. Подсетувам се тоа за да им излеземе во пресрет и на партиите и на кандидатите за локалните избори, а секако и на граѓаните. Подсетувам, Само вистина вечерва во 22 часот. Пријатно.